generalno koncept je baziran na nekakav si socijalpolitički mrak koji što Makedonija žive u ovaj period, u kojem što vjerojatno ne postoji određena intelektualna diskusija i čisto javna diskusija. Просторот кај што сега изложуваме, самиот нема струја од не знам какви причини, меѓутоа ние решивме сепак да го искористиме тоа, затоа што на некој начин многу добро рефлектира сегашната состојба на еден политички и културен мрак. Така што решиме да делуваме во таа состојба со дела кои што реферираат на разни прашања во врска со уметност и политика, активизам, да или не. Во врска со значи, позицијата денешна на уметноста, колку може вистински да направи нешто, за жал во оваа агресивна средина, во оваа агресивна ситуација на премногу и од премногу агреси од медиумите, на преголема исполитизираност, до партизираност, до перверзија, се плашам дека уметноста воопшто може да допре до публиката. Притисокот на уметникот во последно време стана многу голем. Се очекува постојана ангажираност, дури на штета, мислам, понекогаш на творештвото на уметникот, затоа што се создава некоја ад-хок уметност или некој од колегите во еден контекст изрази како карикатурист. Веќе јасно дека не може да негира дека било која позиција која земат нема политички импликации. Дури и да се повлечат, значи дури некој вид ескапизам подразбира или некој вид скепса дека може нешто да се промени, или подразбира некој вид незаинтересираност кој може да се смета за поддржување на статус квото, а во друга страна па ангажманот може да се смета како обид да се понуди опција која исто така во одредени ситуации може да биде поблиска со една опција, во други ситуации да биде поблиска со други опции. Меѓутоа, тоа не значи дека уметникот мора да има став кој во секое време ќе биде идентичен со одредена политичка партија или друга. Мислам дека е многу поинтересно отколку да е изложбата сместена во некаква си официјална институција. Значи, и тој некаков си мрак културен на тоа дека институциите културни во Македонија стана орган за манипулација во политиката, во овој случај е многу убав демант на нашата состава, затоа што тие институции културни се тотално парализирани, тоа не е став. Уметноста секогаш била во функција на општеството и на намерите на општеството, така што последните 15-тина години веќе, може би и повеќе, 20-тина да кажем, уметноста пак го прави тоа што е нејзина прва и основна задача, а тоа е да биде дел од општествената стварност. Имаме ситуација точно на поларизација во смисла на, да кажем, идеологизирање, односно идеолошка инструментализација на уметноста во јавниот простор, или во просторот на јавното. Ноќните пеперутки се
како се вика тоа, се водат спрема месечината во летањето. Они користат некој агул во однос на, на месечината и ова вештачко светло ги буни и пошо агулот им се менува и затоа летаат во, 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 во спирали. И што е маварска тоа со политичкото? Па дека сме изгубени. В принцип за мене не постои неполитична уметност. Уметноста по дефолт мора да биде политички ангажирана, а особено денес, мислам дека е битно уметноста да се занимава директно, да е рефлектира на некој начин политичката реалност. Некако толку настани не се собрае во единица време, така што безсмислено е да се занимава со друга, со некоја трета тема, абстрактна тема, а не со она што секојдневно е дел од нас.